Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите бадем торта со мед и арома на ванила и портокал. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека не се растопи. За арома го додаваме екстрактот од ванила. И медот го додаваме во садот. Потоа ги додаваме миксаните бадеми. За тортата да нарасне за време на печењето го додаваме прашокот за печиво. На ситната страна од рендето во садот рендаме кора од портокал. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Смесата ја нанесуваме во тркалезен кала број 22 обложен со хартија. Го ставаме кала под ворерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Кала под испечената торта го вадиме од ревна. Го отстрануваме обрачот од кала под со изладената торта. Тортата ја сечеме на триаголни парчиња. На чинија за сервирање ставаме едно парче бадем торта со мед. Декорираме со една портокалова шеќерна роза, зелени шеќерни листови и бели и црни чоколадни бомбони во форма на точки. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 40 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!